Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите одлични обланди. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Ги матиме белките со миксер. Го додаваме шеќерот. Додаваме две кесички ванилин шеќер. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме какаото и мелените бисквити. Во садот со жолчките ги додаваме маргаринот, шеќерот во прав и преостанатите две кесички ванилин шеќер. Матиме со миксер додека филот стане пенест. Врз првата обланда со шарената страна нагоре нанесуваме откафениот фил. Врз филот ја ставаме втората обланда. Ја премачкуваме со жолтиот фил. Постапката ја повторуваме и со преостанатите две обланди. Петтата обланда со мазната страна нагоре ја ставаме врз филот. Почнуваме со подготовка на преливот. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Потоа во тенџерето ги додаваме маргаринот, какаото и шеќерот. Откако преливот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Изладениот прелив го нанесуваме врз обландите. Откако обландите ќе се изладат и ќе се стегнат, ги сечеме на ромбови. Неколку парчиња одлични обланди ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со црвен шеќерен цвет и три зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути.